падините на планината Беласица, далеко од цивилизацијата. Сам и без каков било контакт со луѓе, живува 62 годишниот Киро Пасков. Со сериозни здравствени проблеми, веќе подолг период носи катетар поради дисфункционалност на простатата и оставен сам да се справува со предизвиците. Болен и изнемоштен, само распаднатата врата за сега го спасува од волците кои секоја вечер го посетуваат во обид да влезат. Околностите во кои тој живее наликуваат на оние од 18 век. Без струја, вода и храна, Пасков може да стане лесен плен на дивите зверови. Лудницата волци, вели тој, доаѓаат во вечерните часови кога слободно се движат во незаштитениот двор, кој со време станал дувло на планинските животни. Сонот на овој изнемоштен човек трае доста кратко. Волчјото завивање и студот што влегува низ многобројните дупки на куќата го држува Киро буден до раните утрински часови. Пасков е неспособен за работа и со оглед на тоа не е во можност да се обезбеди подобри услови за живот. Останува на милост и немилост, заборавен од општеството, гладува со денови. А малата планинска река, како вистински човек од дивината, ја користи за пиење и одржување лична хигиена. Ви помагаат соседи? Не помагат. Не. Не помагат никој. Работевте ли по работиште? Работех, сега не работам. Не мога да работам. Не мога. Социјална помош примаш? Не зијам. Не. Хич не зијам. Во зимскиот период сега како се грее? На дрва. Само на дрва. Мели ти е ладно вака? Ми се да е ладно, ништо. Како спиеш сега? Завин спија. Завин спија. Како се живееш? Сам? Себе стануваш? Немам. Стоја? Немам. Од кога си? Одамна немам. Може и 5 години. Како се прехрануваш? Ми бопче. Лепче. Со това живеа. Којна немам. На врхија зијам. Не помагат никој. Шпорту ја скапане. Лиште на дај. Дават ми човеците. Скарневи. Јас и правя скарневи. Ми леп треба, друго, всичко треба. Шпоред, кревете, и јадене. И струја треба. Има ли животните напаѓали? Има, доважат вци. Или сите доважат. И змии има. Лекуваат ли? Флеват. Флеват. Се справат пријашката. Стоја го удри. И тука спија. Се, тука спија. И рубите ми тука. Се е тука. Се е тука. И тука спија. Мора тука да спија. Мора. Поредот работи ли? Работе. Само од пранне, стара е веќе. Ванчо Марков, жител на селото Дражево, најблиското населено место до домот на Пасков. Од време на време го посетува и му помага на овој социјално загрозен човек кој едва преживува. Познавам го сигурно 40 години. Во таа состојба мајка му и татко му се умрли преку 20 години. Он е се надзад и болен, дистрибуцијата му отсече и струјата. Това е стварно жално и грешно, па и катетарно са. Нема ни пари и за јадене, просто од човеците да му дадат пари, та леп да си купи. Цела недела са леп сакал, дај му пари, што ќе му правиш? Што остане нешто од колку може му даваме, нели? Ама това не си, на него не може да му покриеме ние трошокот става. Куќата е, гледате, готова е да се сруши. Тука е страшно, снимано е, тука не живее стока, не човек што живее. Стварно е жално да му се помогне на човек кој што може и колку може. Треба му шпоред, кревет, постелини му треба. Собички му се спрема, било.
Ништо друго не му треба, а и ако може, некоја институција, некоја социјална помош да му даде до 3-4-5 илјади, па ќе прекара човеко. Па кај него тука има и волци и лисици, тука е страшно и дене да дојдеш, гледа се што е снимано, това е страшно. Вечер тука не знам како, па и да иде човеко тука. Нема ни пат, тука од целата Беласица, водотекот е тука, он не може ни да помине таму. Кој што може, нешто да му се помогне на човеку, стварно. Киро Пасков е на самиот рап на екзистенција, итно му се потребни финансиска и медицинска помош. Условите во кои живее придонесуваат за влошување на неговата здравствена состојба. Државните институции и социјалните служби немаат слух за лицата како Киро, кои за жал ги има во се поголем број во Република Македонија.